Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Започна реализацијата на три нови капитални проекти во Кочани. Градот останува во фокусот и на владата за наредните неколку години. До 2027 инфраструктурно ќе се подобри изгледот на Кочани. Владата апсолутно добро се справила со трагедијата во Кочани, е дециден премиерот Мицкоски пред одбележувањето на годишнината од трагедијата. Според него, македонскиот систем реагирал подобро од швајцарскиот. Во меѓувреме, од утре почнува тридневното одбележување на годишнината од големата трагедија во дискотеката Пулс во Кочани. Нафтата и нафтените деривати ќе поевтинат за 2,5 денари по литар, соопштуваат од влада. Македонија останува со најниска цена на нафта, во соседството таа е над евро и 80 центи. Над 50 нови паркинг места добија граѓаните кај спортската сала Јордан Мијалков во Штип. Проектот се реализираше по барање на граѓаните, истиот е во вредност од 1 милион денари. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.